Македонија треба да донесе закон за забранете историски имиња како Ванчо Михајлов. Поранешниот дипломат Мухамед Халили смета дека на Македонија е итно необходен ваков закон. Основачот на така наречениот културен центар во Битола го отвори без да има одобрение од Министерството за правда, кое пак не дало амин, бидејќи нема регистар за историски имиња. Ние немаме закон за забранете имиња. 2000-та... Список, а треба да имаме. Секоја држава тоа го има. Црната дамка во целата посета вели Халили беа изјавите на Јотова која беше децидна дека како до јуни бугарското малцинство не се најде во македонскиот устав, нема кревање на бугарското вето. Незиното контроверзно објаснување дека македонското малцинство во Бугарија не постои затоа што бугарскиот устав не признава малцинство. Да, тоа не е важно што признава бугарскиот устав. Важно е дека таму има здруженија, дали се 10 луѓе или 20 или 50, има таму граѓани кои се декларираат дека се македонци. Без оглед што ти мислиш како Јотова, тие се декларираат како такви. И ти мора да го признаваш нивното чувство. И тоа воопшто не зависи од карактерот на бугарскиот устав. Македонските политичари воопшто не се во право кога велат дека признавањето на македонското малцинство во Бугарија ќе биде мешање во внатрешната политика, смета Халили. Според него, мешање е и доаѓањето на Петков во Битола.